Жестоки израелски воздушни напади го потресуваат југот на Либан. Израелската армија бомбардира позиции на Хезболах во градот Хабух. Ливанското министерство за здравство соопшти дека во воздушните напади досега убиени се над 100 лица, а над 400 се повредени, меѓу кои голем број жени и деца. Израелската војска соопшти дека погодила 300 цели, додека го засилува притисокот против милитантната група Хезболах. Израел утрово ги повика луѓето во јужен Либан веднаш да ги евакуираат до овите и другите стамбени објекти каде Хезболах складира оружје и соопшти дека изведува обемни напади против милитантната група. אנחנו מעמיקים את התקיפות שלנו בלבנון, רצף הפעולות ממשיך וימשך עד להשגת המטרות שלנו להחזיר את תושבי הצפון בביטחון לבתיהם. Галант ги повика израелците да покажат смиреност, дисциплина и целосна послушност кон насоките на командата на домашниот фронт. Училиштата во градот Хаифа во северен Израел останаа затворени, а јавните засолништа беа отворени. Жителите таму велат дека во градот владее силно чувство на исчекување. Емет, по Бакармел, јахасит буа, јахасит чекет, ламрот че етмол хавину по ет кола јарутин ва пицуцин ба бокер. אבל המקלט שלנו פתוח בבניין, אנחנו מוכנים אי פעם, אנחנו עם הילדים בבית. הרגשה של מחכים למשהו שאנחנו לא רוצים לחכות אליו, אבל הוא פשוט כנראה מתי שהוא יגיע. We've been through this in beginning of the war, and we also been through this in other military operations and stressful times in Israel. But as I said, we are moving on. We are treading water. We are steadfast, and we hope everybody will get to live in peace, and we'll get rid of the extremist powers that control the civilians' life. Речи се, цела година траат прекуграничните пресметки меѓу Израел и Хезболах. Милитантната група тврди дека влегла во војна од солидарност кон својот партнер Хамас во Газа и рече дека ќе престане да истрелува ракети кога војната во Газа ќе заврши. Меѓувреме, двата бомбашки напади преку илјадници комуникацијски уреди, користени главно од членови на Хезболах во различни делови на Либан, при што загинаа 39 луѓе, а беа ранети речиси 3000, дополнително ги разгореа тензиите. Либан го обвини Израел за нападите, но Израел не ја потврди ниту негираше својата одговорност. Хезболах, како одмазда, вчера лансираше околу 150 ракети, проектили и беспилотни летала во северниот дел на Израел. Зголемените напади и контраудари ги зголемија стравувањата од сеопфатна војна во регионот.